Николче, диктаторче. И неговата екипа ја претворија Македонија во долина на волците. Заедно со братучет му Искендер од тајната полиција сега подплачаат поединци за да ги разбијат стечајците, невработените, бранителите и хероите на татковинската војна. Не бев доволно политички силен. Државата уште тогаш да расчисти со Синко, со Амди, со Латас и да не ги напројувам бандитите на ово македонско обштество. Ама човек учи, јас научим на собствените грешки и нема да ги повторам никола овој парк.